Снегот кој наврна изминатото денонуќие ја отежна сообраќајната фреквенција на улиците во градот, но и околните населени места. Службите на комуналното јавно претпријатие Водовод и Македонија пат подружница Кочани веќе трет ден дежураат низ улиците и патиштата во регионот и се борат со снежната покривка, чија дебелина се движи од 8 до 10 сантиметри, а на пониква од 15 до 20, што е убава можност сите посетители да уживаат во снегот и убавините кои ги нуди овој скијачки центар. Но за граѓаните од Кочани снежната идила и не е баш посакувана. Ова утро сообраќајот беше отежнат поради појавата на голомразица на повеќето патни правци и покрај многобројните интервенции од страна на комуналните служби, кои уште во саботата после полноќ излегоа на својата должност. Според градоначалникот Ратко Димитровски, се додека дежураат службите, не треба да има место за паника кај граѓаните. Од обиколката констатиравме дека состојбата е нормална, состојбата е во ред на сите места кои што се предвидени, како што се противпожарната единица, општата болница, другите служби за услужни служби во градот. Сите места се, снегот е расчистен, сите места се приодни, а исто така според информациите кои што ги имаме од задолжените за населените места, за сега во равничарскиот дел немаме никакви проблеми и продолжуваат и понатаму чистењето и на патните правци према Нивичан и Пантелеи и понатаму до Крушка. Екипите на КП Водовод одговорно ја вршат својата работа, вели директорот Љупчо Папазов, кој најавува дека дежурството ќе продолжи и во следните неколку дена со цел целосно расчистување на снегот. Се интервенираше некаде од 1 часот до утринските часови, повторно се екипите мобилни, потрошено е околу 2 кубика песок и половина тон сол. Во текот на денот и во наредните денови ќе ја следиме состојбата и ќе интервенираме во потребните ситуации. Од Македонија пат подружница Кочани за проодноста на патните правци во регионот интервенирале со 20-тина тони индустриска сол и 60 метри кубни ризла. Во раните утрински часови беа исчистени и посолени со сол и со песок следните патни правци: магистралата од Крупиште до Калиманска брана, Р1 304 патниот правец Превалец-Берово, Р1 205 патниот правец Крупиште Пробиштип, како и Злетово Пробиштип и влезот со рудникот Пробиштип. Исто така на патниот правец Р1 309 Кочани Пониква, во викендот кај што имаше обилни врнежи од снег, имаше едно дежурно возило, обслужувано со посолувач за сол и песок и еден плуг за чистење на снег. Така да патните правци се покриени во овој дел од регионот што ги одржува ЕП Македонија пат секција Кочани. И во Виница екипите на јавното претпријатие Солидарност се на терен и експресно го чистат снегот во дел од населените места. Во градот во текот на вчерашниот ден е фрлано сол и песок, меѓутоа ниските температури создадоа ледени површини. Јавното претпријатие во моментот има на располагање 60 кубици песок и 10 тони сол, кои според директорот Спасовски сега за сега ги покриваат потребите на општината со овие периодични врнежи.